Помеѓувреме, утре се најава масовен собир. Организаторите на Иницијативата за заедничка Македонија велат дека нема да дозволат да се прифати тиранската платформа. Како што и претходно најави пред собранието е колешката Весна Велкова. Весна, она што утре ќе го види еврокомесарот Хан е дека илјаници и граѓани ќе кажат дека не прифаќаат било какви договори во друга држава. Токму тоа го најавија организаторите на и на денешните протести кои започнаа во 17 часот од пред владата, а завршија овде пред собранието. Значи, од пред собранието пораката е дека ние немаме каде ова е нашиот дом, не за бинационална, не за федерализирана Македонија. Значи, од овде оваа порака ја испратија организаторите на протестот. За еврокомесарот Хан исто така има пораки, рекоа дека сепак Атена, иако нема да ги прими, иако нема да одржат, нема да ја одржат бараната средба со Хан, сепак тие најавија дека ќе најдат начин Хан да ги слушне нивните пораки. Но сепак да го слушне организаторот на протестите Богдан Илиевски со својата порака до Хан, но и граѓаните од денешните протести. Сакам да им порачам на меѓународната заедница и сите нејзини високи представници, особено на еврокомесарот Хан, кој утре дојде во земја. Ова албанска платформа не е медијаторство, како што вели во едно од своите интервјуа господинот Хан. Ова платформа е најгрубо мешање на соседна држава во внатрешните работи на Република Македонија. И не само што тоа не е продуктивно, како што вели господинот Хан, туку води кон разнебитување на државата и кон целосна промена на незиниот лик. Да не се збои Македонија и поради да има соживот, мир и спокој во Македонија. Дојде, не сме за Македонија, за да се отворили платформата тиранска тоа. И секој ден сме тука, секоја вечер. Кој не знае историјата за Македонија од светските политичари што се мешаат тука, нека седнат у школските клупи, нека научат историја. Веста ги слушаме вечерва пораките кои што беа пратени во Скопје. Денеска се протестираше и во другите градови во државата. Да, протест против, како што велат организаторите, тиранската платформа и неизино прифаќање имаше и во повеќе градови низ Македонија. Значи, и овде протестантите велат дека се против влада меѓу СДСМ и ДУИ. Значи, нема ниту една партија да не прифаќа платформа создадена за туѓи интереси. Ова е пораката од протестантите во другите градови. Сепак, да ги слушаме. Целта е да се наметне наша платформа, да има за Македонија, пошто ние сме македонци. За унитарна Македонија, за да останеме у склоп на цела Македонија да биде. И тоа е. Друго, шо, да не има двојазичност и ред работи. Да се вразумат од другата страна, оние што се поддржувачи на платформата, и да биде како што треба. Платформата да се повлече безусловно. Безусловно. После натака се друго може. Се друго може да се договори натака. Платформата да ја нема. Ние како здружение се бориме за сплутување на македонскиот народ и за побудување на македонската патриотска свест. Сега мислиме како никогаш досега е потребна сплотеност на македонскиот народ за Македонија. Сакаме да упатиме апел до сите институции и политички партии, никој да не се игра со Република Македонија и никој да не ги става на коцка националните интереси на нашата земја, бидејќи тоа е се што имаме. Да се чуваме јазикот и да се пееме својата химна. Сите оние кои што се особено сакам да ги поздравам моите колеги Зијадин Села и Бујар Османи, кои што ја загубиле својата хуманост во нивната област и станале најголемите непријатели на нашата земја и кои што сакаат нашиот народ и се закануваат дека нашите вработени ќе ги отпуштаат од работа. Весна, останува уште малку на оваа тема. Се повеќе граѓани се приклучуваат на оваа иницијатива. Организаторите најавуваат за утре дека ќе има повеќе масовен собир.
Но во меѓувреме од Брисел стигна одговори покрај инсистирањето на организаторите да се сретнат со еврокомесарот Хан. Сепак, Хан нема да има време да разговара со нив, туку само со политичките лидери.